Makedonija mnogu pobrgu i mnogu podobro se razviva od Bugarije i na mikro i na makroplan. Ova je zaključakot na gradonačalnikot na Bugarskata opština Stražica podenešnata втора посета на градот и институциите во Штип. Виждам някои неща, които на мене ми харесват повече. Гледам многу работи кои на мене ми се допаѓаат повеќе. Луѓето овде се посериозни во работата, поотговорни, градот е многу чист, имате убави паркови, што е многу значајно, многу работни места за разлика од кај нас. Многу работни места, докато во Болгарија малку тези нешта куцат. Стражица и Бугарија пак, како дел од Европската Унија, имаат големо искуство со искористување на европските фондови, нешто што Штип во иднина планира да го искористи. Те имат огромни искуства околу користењето на европските фондови за регионален и локален развој, така да мислам дека има што да размениме со мојот пријател Павлов, но истовремено морам да истакнам нешто дека соработката во делот на културата, во делот на образованието, во делот на спортот е наш приоритет и во тој дел ние максимално ќе соработуваме. Во моментов во Стражица се реализираат два меѓугранични проекта со Романија. Средствата кои ги обезбедиле преко Европската Унија се во висина од околу 1 милион евра. Штип и Стражица планираат интензивирање на соработката и заедничка апликација за проект од ИПА програмата за прекугранична соработка.